Жените сакаат да покажат дека освен јаболкото и други овошја успеваат во Преспа. Од 2020 година руралните жени од Преспа култивираат планински преспански чај. Започнавме минатата година со боровинките од сортата Дју, каде секоја жена во своите дворови засади по 10 боровинки, додека пак на една парцела засадивме 1000 садници на малини од сортата Полка. Идејата за оваа диверсификација е да покажеме дека во Преспа успеваат сите овошја. Освен јаболката, Преспа има многу што да понуди. Исто така ја проширува палетата и со сливи, со цреши, со круши, односно и се враќаат на некои сорти на овошја кои што и во минатото биле садени. Така да оваа диверсификација е потполно потребна и оправдана за Преспа, за да не се отклонува само на едно овошје. Со проектот Програма за градење на капацитети за одржлив туризам со фокус на недрвни шумски производи, поддржан од UNDP, всушност од проектот ЕУ за Преспа. Со руралните жени од Преспа култивираме планински чај и нови производи, малините и боровинките. Со проектот ќе направиме и сертифицирање на органски производ, односно чајот ќе го сертифицираме како органски производ, меѓу другото и дел од малинките и дел од боровинките. Значи, многу е битно да се градат капацитетите на локалните жени во Преспа, рурални жени од Преспа, бидејќи веќе го работат тоа и го имаат капацитетот, ние само го доградуваме нивниот капацитет.